Руската армија се повлекува од Киев и Чернихов, потврдуваат американските власти. Од Стејт департментот вела дека Владимир Путин не успеал да постигне ниту една од своите стратешки цели во Украина, но сепак од 130 руски батальони испратени во земјата, повеќе од 80 се уште остануваат во Украина. Обраќајќи се пред грчките пратеници, украинскиот претседател Володимир Зеленски истакна дека на земјата и треба помош, но не само во оружје, туку и руските бродови и танкери, веќе да немаат пристап до европските пристаништа. Се додека трае оваа страшна војна, не треба да му се дозволи на секаков брод регистриран за руски интереси да пристигнува на европските пристаништа. Парите што ги добиваат на овој начин ги користат за ракети и проектили со кои ги уништуваат нашите градови. Само вака ќе можеме да ја спасиме Украина, и ако ја имаме оваа поддршка и солидарност, ќе ја спасиме. Шефот на украинската дипломатија ги повика членките на НАТО да му го дадат на Киев сето оружје што му е потребно во борбата против Русија. Пред средбата со министрите за одбрана на Алијансата, Кулеба порача дека најдобар начин да ја се помогне на Украина е да ја се обезбеди на земјата се што ја е потребно. Мојата агенда е многу едноставна. Во неја има само три точки. Тоа се оружје, оружје и оружје. Ги повикувам сите сојузници да ги остават настрана своите колебања и неподготвеноста да ја обезбедат на Украина се што ѝ треба. Од Кремљ велат дека испорачувањето на американско оружје за Украина не придонесува за подобрување на преговорите меѓу Москва и Киев и ќе предизвика негативен ефект. Неодамна Сенатот на САД едногласно усвои резолуција за да се поедностави обезбедувањето на воена помош за Киев. Украинската влада ги повика цивилите да ги напуштат областите околу кои се водат борби во источниот дел на земјата и најави отворање на 10 нови хуманитарни коридори. Граѓаните ќе можат да го напуштат Мариупол, кој со недели е под опсада, како и Запорожје, Луганск и уште неколку други поголеми градови. Русија и Украина меѓусебно се обвинуваат дека ја саботираат евакуацијата на цивилното население.